кинеско село на богатите. Хуаси некогаш било сиромашно село, а сега е најбогато село во Кина. Сместено во провинцијата Јангсу, селото може да се пофали со солитер од 72 ката, тематски парк, луксузни вили и небо над кое кружат хеликоптери. Има население од околу 2000 жители и меѓу нив нема сиромашни луѓе. На банкарските сметки селаните немаат под 143.000 американски долари и сите живеат во вили. Тие го нарекуваат село на богатите. Сепак постои правило за живот во изобилството. Ако го напуштите селото, губите сѐ што имате. Со оглед на тоа што повеќето жители работат седум дена неделно, единственото место каде можат да ги трошат парите е нивното село, каде нема кафулиња или клубови. Јавниот превоз е со воздушни хеликоптери, така што жителите на Хуаси се оддалечени само неколку минути од околните градови. Потеклото на богатството е непознато, а медиумите можат да влезат во селото само ако добијат дозвола. Интересно е што пред 30 години селото било како и секое просечно кинеско село, сиромашно, со само 600 жители. Познато е дека во тој момент официјалниот претставник на кинеската партија, Ву Рембао, објави план што ќе донесе просперитет на селото. Наскоро беа основани неколку компании што регрутираа жители и ги направија богати.